Градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов и изведувачот на работите ТМ од Штип во присуство на претставници од Центарот за развој на Источниот плански регион го потпишаа договорот за инсталација на фотоволтаични системи во Кочани како дел од проектот Инсталација на фотоволтаични системи на јавни објекти во Источен плански регион. Во овој проект на три јавни објекти во Кочани ќе бидат инсталирани фотоволтаични системи. Фабриката за вода ќе добие фотонапонска централа со моќност од 210 киловати. Средното општинско училиште Гошо Викентиев од 27,5 киловати и Основното училиште Никола Карев од 40 киловати. Вкупната вредност на проектот, во кој се вклучени пет општини од ИПАР-а, е 13 милиони 700 илјади 228 денари со вклучен ДДВ, од кои 12 милиони 368 илјади 566 денари се обезбедени од буџетот на Република Северна Македонија преку Програмата за рамномерен регионален развој за 2023 година со индикативно планирани средства за 2024 година. Остатокот од 1 милион 331 илјада 662 денари се обезбедени од буџетите на општините, крајни корисници на резултатите на проектот. Кофинансирањето од буџетот на општина Кочани согласно одлуката за обезбедување на сопствено учество за проектот Инсталација на фотоволтаични системи на јавни објекти во Источен плански регион е во износ од 261 илјада 477 денари. Со овој проект ќе се инсталираат фотоволтаични системи за јавни објекти и во општините Штип, Карбинци, Виница и Македонска Каменица.